почетокот на овој натпревар ви се рекло скромна посета, 300 до 400 посетители. Да се надеваме дека во текот на натпреварот и ова бројка ќе биде и нешто поголема, меѓутоа во секој случај почетокот на вториот дел на првенството се решивме и за овој натпревар во обичаено дуелот на двете екипи, ако не барем на трибините овој пат, на теренот да биде и нешто поинтересно и пожестоко. Ја гледаме составот на домашните: Стефанов, Стојановски, капитенот Веселиновски, Димитровски, Симич, Соколовски, повратник во тимот на Печпетработнички, Тасовски, Вегов и тој исто така повратник во тимот, Гјуров, Станковиќ, Трајковски, Самарџијев и Давидков. За Станковиќ веќе знаете добро, играше во ФИБА Евролигата, но поради досната пријава за домашното првенство не беше во оној есенски дел од шампионатот, додека на спротивната страна Караджовски, Пенов, Петровски, Миленковиќ, Караколев, Совковски, Гаштарски, тој е повратник во тимот на МЗТ Скопје, Деспотович, Хаджи Василев е ново име. Минатата сезона во Работнички, потоа во полусезоната беше во ФОН. И понатаму следуваат Николовски, Талевски и Князев. Го нема Ѓорѓе Војнович во составот, веќе знаете, тој ја презеде улогата генерален секретар на Македонската кошаркарска федерација, па затоа и би се рекло ова екипа ослабена можеби на неговата позиција во овој дел од првенството, но во секој случај Хаджи Василев треба да представува солидна основа во играта во рекето наму, каде што тимот на МЗТ Скопје беше и најслаб. Судиска двојка на овој надпревар, Зоран Златевски и Маријан Мицевски, двајцата од Скопје, делегат на средбата Владимир Макревски. Инаку, да се подсетиме само на чело на табелата, со учинок 10 победи од 10 надпревари е тимот на Вардар осигурување со 20 бода. Печпетработнички има биланс 9 победи, 1 пораз, 7 пораз од тимот на Вардар, додека МЗТ Скопје на третата позиција со 7 победи, 3 порази, 3 порази, 2 од Вардар и 1 од МЗТ Скопје. Во нивниот меѓусебен дуел, во првиот дел од првенството, 82-72 за кошаркарите на Печпетработнички. Инаку ова ќе биде 83-ти меѓусебен дуел, но овие две екипи од самостојувањето, билансот на победи 54-28 во корист на Печпетработнички. Во првенството 45-ти натпревар, 27-17 за сега шпедитерите. Станковиќ успешен од Хаджи Василев, Станковиќ, Симич, Тасовски, Димитровски, Веселиновски, петорката на Печпетработнички за тимот на МЗТ Скопје, Петровски, Гаштарски, која пресече оваа топка, Князев, Талевски и Хаджи Василев во составот. Сега ја видовме првата блокада, обид за три за Князев, прва тројка на натпреварот. Први поединок на натпреварот, прва тројка на Князев. Инаку Давидков има еден мал проблем. Самарџијев е на купата поради повреда на коленото, отечено му е коленото и напомена дека доколку нема потреба, нема да го внесува во игра, меѓутоа екипата на Печпетработнички не започнува најдобро. Не реализирани два напади, не само што не беа реализирани, туку и топката отиде во раце на противникот. Сега Симич ја реализираше оваа асистенција на Димитровски. Уште еднаш го гледаме, сепак од тешка позиција успеа да се стаде Тони Симич. Хаджи Василев враќа, обратно го даде уште една тројка. Одонеј состав на Печпетработнички што играше во ФИБА Евролигата. Димитровски ја враќа само тројката од предмалку на противникот. Ги нема ниту Колинс, кој што е од порано беше ослободен од обртките, потоа и Джонсон и Вукас. Гаштарски се обиде со полуторок, тој и во оно есенски дел од првенството не настапуваше во нито една екипа, како минатата година беше во тимот на Немета Биограда во Струмица. Веселиновски. Симич.
Тасовски. За 4 секунди треба да се завршува овој напад. Веселиновски мора да би од оваа далечина, не погоди. Талевски има помош најверојатно од Хаджи Василев во играта под кошевите. Хаджи Василев погодува негов петти поен. Вообичаено е така, си игра инспирирана против тимот во кој ги започнува чекурите. Симич. Димитровски, крај него е Петровски. Топка за Станковиќ, но таму Талевски прифати. За момент Димитровски ја пресече оваа топка, но одземена е топката на Ферскот Работнички. Немаше МЗТ посет и изминал ни е 24 секунди од нападот на Ферскот Работнички. И навивачките групи во скромна бројка, некаде 30-тина, може би и 40, нешто побројени они од населбата Јане Сандански. Петровски не успе да поентира, Симич што му ја прифати топката, Петровски ја прави првата лична грешка на надпреварот. Петровски добива шанса во овој дел од играта како стартен премекер во МЗТ Скопје. Димитровски сега го изненади повеќе Станковиќ со ова додавање од зад грб, значи споменав Петровски ќе добива шанса како плеймекер или втор бек во МЗТ Скопје, бидејќи Караджовски кој ја имаше таа улога беше во потрага по ангажман во трансфер, не успеа да реализира заминување во трансфер, па затоа Петровски кој ги мина подготовките и сите оние подготвителни надпревари ја користи шансата, еве и успеа да му открајде една топка на невнимателниот Димитровски. Мјазев, Гаштарски, успева да погоди тројка, серија од три тројки на кошаркарите на МЗТ Скопје и Гаштарски успева да погоди тројка. 5:11. Лична грешка во напад, дали е тоа Сржан Станковиќ? Давидков бара минута одмор. Не успев да забележам, ќе почекам и од реакцијата од семафорот за кого е личната грешка. Според она дека се случуваше во рекетот, во непосредна близина на судијата Мицевски, би требало да биде Сржан Станковиќ, сепак со број 6 Горан Веселиновски, но сега се минути за одмор. За тајмаутот на Давидков може да бидат задоволни од тупата на МЗТ Скопје со овој почеток на надпреварот, резултатски добро оди за нив. И сега разбирливо во една ваква атмосфера се улуваат и навивачите. Невнимателен Петровски, би се рекло, може би и нешто по-агресивна одбрана на косаркарите на Ферскот Работнички. Дали оние критики сега и вродија со плот? Кубе ќе споменав, нема странци во составот на Ферскот Работнички. Па зато домашните косаркари добиваат шанса. Одлична асистенција сега, но таму изблокиран Симич. Станко изколиран од Гаштарски. Може би еден ваков прекршок, само да внесе интензија и нервоза и на паркетот. Би се рекло повеќе неспортски од Гаштарски во оваа ситуација. Иако на блокада пред малку на Талевски беше чиста како солза против Тони Симич. Станковиќ не погодува во првото слободно фрлање. Имаш и една повреда. Пропушти долу на треварите во ФИБА Евролигата, сега два пати промашува. Останува 5 поени за Ферскот Работнички за нецели 5 изминати минути. Гаштарски во рекетот покрај Сржан Станковиќ, можам да кажам, изнуди лична грешка. Го навлече противникот на една таква позиција. А сега и бројката на гледачите може би нешто поголемо до оние почетни 300-400, околу 600.
Четврти поен за Гаштарски. Не прецизен во вториот обид, но имаше и престап од Хаджи Василев. Димитровски фаулиран. Александар Петрович може да биде задоволен од овој почеток, инаку ова е само продолжување на првенството. Надпреварите во кошаркарските надпревари продолжија со куп дуелите, значи во оној пролетен дел Симиќи успеа да поводи за 3 и двете екипи успеа да реализираат победи против послабите противници, но зато Скопје елиминира екипата на Линеа, а Работнички беше подобар од Маврова токму на еден дуел од четвртфиналето против Маврово и заработи Самарџиев повреда. А еве го Самарџиев на својата позиција, се обиде Давидков без него, но не оди. Скромни 5 поени за 5 и пол минути. Сега Димитровски се лизна, но успеа да му ја пресече топката на Князев. Остануваат уште 5 секунди за нападот на гостинската екипа. И сега грешат кошаркарите на МЗ-то Скопје. Самарџиев. Тасовски, незабележлив во овој дел од играта, како и впрочем поголемиот дел од играчите на Фершпет Работнички. Гледате на семафорот, 4 минути и 16 секунди до крајот, само 5 поени за домашната екипа. Симич. Самарџиев, од тешка позиција, избрзан шут, продолжуваат проблемите за Јорданчо Давидков. Князев. Отсутство на Војнович, тој сега капитен на екипата и Петровски поголува тројка. И ова се убедливи 10 поени предност за кошаркарите на МЗ-то Скопје. Со сема заслужени Симич. Не успева да врати офанзивен скок на Станковиќ, но Хаджи Василев му ја одзема топката чисто. Но таа отиде во аут за нов напад на домашната екипа. Еве го тој момент уште еднаш. Топка за Станковиќ. Од ова позиција, прв негов кош. Петровски. Талевски. Успеа да го надмудри Станковиќ. И Талевски се запишува во листата на стрелците. Па така, комплетната прва петорка на гостинската екипа. Со реализација. Станковиќ. Вот било со Талевски, лична грешка од Талевски. И сега едно катастрофално додавање од Димитровски. За среќа Самарџиев стигна да спаси. Самарџиев, Станковиќ. Князев ја одзема топката, затоа и тој оди во контра сега. Гаштарски, лична грешка од Тасовски, кошка има дополнително слободно фрлање. Нов кошаркар во играта во Фершпет Работнички, Гюров. Шести поет за Гаштарски, тој е најефикасен. Во секој случај, она екипа што ќе влезе поагресивно, поборбено, помотивирано во еден дуел има предност повеќе, а тоа денес габарем во овој почетен дел го имаат кошаркарите на МЗ-то Скопје и со сема заслужено имаат плюс 12 во една ваква ситуација. Лична грешка од Хаджи Василев. Гаштарски втор пат не реализира слободно фрлање. Но ова е веќе сериозна опомена за МЗ-то Скопје, втора лична грешка за Хаджи Василев.
бидејќи го исполнија бонусот, гостинските кошаркари ќе има и две слободни фрлања. Се обидува да го врати во игра, некако Димитровски Давидков делува отсутно. Симич, првпат прецизен од линијата за слободни. И во вториот обид. Јазе. Талевски, пресече сега Гјуров. Димитровски. Димич не успе да поентира. Нема идеја во нападот Перчпет Работнички. Јазев пресече на топката, но Димитровски стрекни од топката, дојде до него. Ниско подфрлање во напад МЗТ Скопје. Бидејќи стрелката на записничката маса, така покажува. Сели знаонаму Димитровски, во би да стигне побрзо во контра. Немаше ниту контакт со некој од противничките играчи. И сега еден разговор со судијата Златевски и записничката маса. Хаджи Василев против Тони Симич, поен и запази Василев, седми негов поен. Повторно 12 поени предност. Тасовски комплетно отсутен. Димитровски. Самарджиев нема тројка, Гјуров во напад. Судијата Златевски покажува Перчпет Работнички. Има печаток дека Гјуров играше последен со топката. Топка за Симич. И од непосредна близина не пропушта да поентира. Реагираше купата на МЗТ Скопје. Минута и 30 до крајот на првиот период. Петровски. Гјуров, уште една одземена топка на Гјуров во одбрана. Но сега Димитровски повторно греши. Може би време и тој малку доди на клупа. Петровски ја смирува акцијата на својот тим. Стефанов ќе биде новата замена во екипата на Перчпет Работнички. Јазев не успеа да погоди од чиста позиција. Димитровски успеа да изнуди лична грешка од Књазев. Стефанов ќе почека малку со замената, бидејќи Димитровски ќе мора да оди на линијата за слободни фрлања. Двапати прецизен Димитровски и оди на клупа, на негово место Ристе Стефанов. Књазев. Успеа за момент само да ја прифати топката Тасовски. Може би и тој треба да оди малку да ја почувствува клупата. Гаштарски му ја одзеде оваа топка. Продолжува нападот на МЗТ Скопје. Петровски. Одличен влез на малиот Петровски. Петти негов поет
23-ти за МЗ-та Скопје. Самарджиев до Гюров. Гола асистенција до Тони Симич. Ги изненади сите. Може би очекува шут за 3 на Гюров. Сега Хаджи Василев со звукот на сирената не успева да погоди. 15-23 плюс 8 на првиот период за тимот на МЗ-та Скопје. Одлично функционира компетната прва петорка на гостите на овој надпревар. Екипата од населбата Јане Сандански додека катастрофално издание на кошаркарите на нашиот актуелен првак Феч Петработнички. Неко од ова 11-то коло, вчера се одигра еден надпревар, тоа беше дуелот меѓу Фон од Струга и фаворити 103-62, победа на екипата на Фон, гостите. Допатува само со 5 кошаркари, би се рекло на граница на регуларността тој надпревар. Денеска војскиот термин во населбата Јане Сандански е дуелот меѓу Минеа и Неготино, додека во 19 часот во Струмница е средбата полотрет Маврово, додека утре Вардар осигурување го игра својот дуел со Сокаштарка, почеток на надпреварот во 17 часот во населбата Јане Сандански. Инаку од вчера, сигурно љубителите на кошарката и знаат дека нов председател на Кошаркарската федерација е Данијел Бимевски. Негова една од главните цели е секако и враќање на навивачите, на публиката во салите. Во меѓувреме Симич ја загуби топката и на крајот успеа да се избори само за судиско потпрлање, што значи повторно напад за кошаркарите на МЗ-та Скопје. Бидејќи на почетокот на овој период нападот им припаѓаше на домашните кошаркари. Тасовски одзема една топка, Стефанов се решава сам, успева да поентира Ристо Стефанов. Талевски. Хендикеп секако ќе биде за Петрович, тренерот на МЗ-та Скопје, доколку не може да смета на повеќе кошаркари, изборот секако не е голем. Тасовски до Самарджиев, овој кон Симич. Бара Давидков да се смири играта, да се формира напад. Самарджиев до Симич, обид за 3. Нема тројка за Тони Симич, останува работнички само со на една на Димитровски. Петровски. Не погодува овој пат. Хаджи Василев играл последен со топката, покажува Златевски кој беше во непосредна близина. И еве првата замена во гостинската екипа. Драган Миленковиќ се подготвува да влезе во игра. Одлична асистенција кон Симич со 10 поени. Симич е најпрецизен на надпреварот. Еве го тој потек уште еднаш за слугите и за Горан Самарджиев. Талевски, Петровски сам во позиција за 3, погодува тројка. Втора тројка за Петровски, четврта за МЗ-та Скопје. Симич, Самарджиев, Стефанов, нема тројка, нема напад за Феч Петработнички, бидејќи МЗ-та Скопје
ќе организира некако по-спрет ниво оваа ситуација. Петровски уште една тројка од исто место. 11 поени, тоа е најефикасен на надпреварот сега. И повторно плюс 10 за гостите. Пета тројка за МЗТ Скопје. Стефанов. Досимич. А овој против Ферди Василев прима две лични грешки. Лесно мина. 12 поен за Симич. 21 за неговата екипа. И сега тајмаут за МЗТ Скопје. Седум минути, 4 секунди до крајот на вториот период. На семафорот и личните грешки, само 3 за Фершмет Работнички. Може би и тука треба да гледаме дел од причината. Без ангажман во одбраната, нема триумф на ниту еден надпревар. Тоа им е јасно и на кошаркарите, пред се и на тренерот Давидков. Многу лесно противничката екипа, тимот на МЗТ Скопје, успеваше да постигне поени, особено неколку тројки, 5 до сега, од кои 3 за младиот Јане Петровски. Миленковиќ е во игра на местото на Хаджи Василев или пак се пак на местото на Гаштарски. Мјазев. Миленковиќ. Петровски, таму Стефанов малце по-офанзивно на него, по-агресивно. Хаджи Василев не среши да бие, Князев, 3 секунди за нападот на МЗТ Скопје. И тука би се рекло излета Димитровски, кој се врати во игра на местото на Татовски. Нов напад благодарение на добрата игра на Талевски. А сега Петровски игра во транс. Овие минути 13 и негов поен, 31. 8 поени за Петровски во овој период од играта, сите 8 за неговата екипа. Хаджи Василев отиде на клупа, на негово место Деспотович. Марджиев, чиста позиција, не успе да погоди три, но Симич, офанзивен скок, Стефанов. Само Димитровски се обидува да му избега на Миленковиќ и сега лична грешка од Миленковиќ. Нова замена во гостинската екипа, Караджовски во игра на местото на Петровски, се решава сега. Александар Петрович малку да го одмори најдобриот играч до сега, меѓутоа дали беше ова добар потек во моментите кога токму Петровски беше единствениот расположен во овој дел од играта да поентира. Димитровски не прецизно станува на 5 поени. Шести поен за Димитровски, 22 за неговата екипа. Во напад останува МЗТ Скопје. Симич играше последен со топката. Князев. Повеќе во улога на асистент на разигрувач на екипата. Талевски четврти негов поен. Сега повторно 11 поени предност за кошаркарите на МЗТ Скопје. Самарджиев до Гюров. Бие за 2. Имаше тројка. Ја нагази линијата Мариан Гюров, негов прв кош. Деспотович. Наша екипа, наша екипа, наша екипа, наша екипа.
Остана Князев сам би од голема далечина, 6-та тројка за Младенец Скопје. Втора за Георги Князев, сите 6 поени од оваа позиција, 36-24. Повторно највисоки 12 плюс за Младенец Скопје. Гюров. Лична грешка во напад покажува Златевски. Ево го тој момент уште еднаш. Во секој случај, помалку и дискутабилна одлука, бидејќи и двајцата кошаркари беа во движење. Во игра сега и Совковски на местото на Князев. Од почетната петорка остана само Талевски на местото Скопје. Совковски не успее да погоди за три, но таму Деспотовиќ, борбен, ангажиран, што во секој случај гостинските кошаркари покажуваат и докажуваат дека со максимално ангажирана игра може да се стигне и до резултат. И сега му избега топката на Караджовски, направи лична грешка. Станковиќ ќе се враќа во игра на местото на Симич. Не знам дали некој од кошаркарите на Фершпет работнички во една ваква игра би може да го оценим и како преоден. Димитровски, про Станковиќ, против Деспотовиќ, Гюров. Четврти поен за Гюров. 26-36. Миленковиќ нема кош. Може би единствено Маријан Гюров во овој состав и нешто покажува. Имаше неколку пресечени топки на противникот, во нападот максимално искористи секоја шанса. Моли публиката да не фрла предмети на паркета, доколку се повтори тоа ќе биде принуден организаторот да испразни салата. И сега опоменат за гледачите. Нешто и полета на паркетот во секој случај. Сега за сега и ми се рекол добри услови за игра. Се биле сведоци кога било и многу полошо, барем кога станува збор за условите долу на паркетот. Самарџиев. Станковиќ бара топка, но ова отиде кон Стефанов Првин. Лична грешка во напад, поените не важат. Втор пат едно по друго. Косот на Фершпет работнички, поништен поради лична грешка во напад, овој пат очигледно. Ево го тој момент уште еднаш, Првин со лактот, си создаде простор за Сержан Станковиќ. Совковски. Деспотовиќ и тој се реши да бие за три, нема баш. Се луди таму Александар Петровиќ, ново избрзан шут на Деспотовиќ. Димитровски го проигрува Станковиќ, овој до Гюров. Максимално користи Маријан Гюров, секоја шанса. 28 поен за Фершпет работнички, 6 за Гюров. Сите 6 во овој дел од играта. А таму сега води голема борба со Талевски и повторно Гюров пресече за момент. Остануваат уште 10 секунди за нападот на МЗТ Скопје. На клупа ќе оди Стефанов, во игра се враќа Тасовски. Караджовски до Совковски, Миленковиќ, Деспотовиќ против Станковиќ. И му избега топката на Деспотовиќ, тука Самарџиев беше за да ја прифати. Самарџиев, Гюров, Димитровски. Остана на она една тројка од игра. Станковиќ не успеа против Талевски. Ја губи топката, продолжуваат серијата грешки на домашните кошаркари. Две минути до крајот на вториот период, 28-36.
13-13 и сравнето во овој до сегашен дел од играта. Стовковски, нема кош, се чувствува повредата, отсутството поради повредата во играта на Стовковски. Пропушти поголемиот дел, десенскиот дел од првенството. Каражовски. Остана Хаджи Василев сам, бие за три. Нема кош, но Талевски ја прифатила топка, направена е лична грешка од Гюров. И топка од страна. Трета лична грешка за кошаркарите на Перч Петработнешки, по две, Станкович и Гюров, еве во тој момент. Исправна одлуката на Мицевски, кој беше во непосредна близина. Хаджи Василев. Побед за 3 на Хаджи Василев, може би малку претера со овие удари, ја погоди првата тројка. Тоа некако и му дава храброст да бие. Минута и 10 до крајот на првиот период. Станкович против Хаджи Василев. И Станкович. Четврти поен за Станкович, 30 за Пет Петработнички. Леговме во последната минута од вториот период. Лична грешка од Гюров, трета. Може би најангажираниот играч во одбраната на Ферш Петработнички направи три лични грешки. Трета лична за Гюров. Оди Гюров на клупа, на негово место Рисле Стефанов. Караджовски. Хаджи Василев. Одбија топката во рекетот кон Талевски, овој не успеа да поентира. Тасовски ја прифати, но директно во рацете на Миленковиќ. Сега лична грешка во напад од Миленковиќ. Самарджиев беше играчот над кој го направи на личната грешка. И ова, како и она прва, кога беше судена во напад од Маријан Гюров. Беа во движење, двајцата кошаркари. Во секој случај, последни 30 секунди од вториот период. Самарджиев. Тасовски. Се реши сам, нема оди денеска ништо. И не знам зашто тој се реши да го завршува овој напад. 15 секунди до крајот на вториот период. МЗТ Скопје ќе оди до крајот да го искористи времето. Караджовски се ослободи од Самарджиев. Но не успе да го проигра Талевски. 3 секунди и 90 до крајот на вториот период. Нешто по-неефикасно за разлика од првите 10 минути. Караджовски има време да сбие. Не успева да погоди ниту Талевски. Има лична грешка од Тасовски. И сега реагираат од клупата на Работнички Давидков. Дали... Ова беше пред звукот на сирената, бидејќи на семафорот стои 99-59. Сепак останува одлуката на Златевски последна, тој воедно и прв судија на надпреварот. Најверодостојно ќе биде тоа дека Талевски ќе ги изведе двете слободни фрлања. Киксот беше на Тасовски, му дозволи на Талевски од непосредна близина да му ја одземе топката. А Талевски не пречен сега од никого. Пети поен. И шести. И со резултат 30-38 завршува првото полувреме, првите 20 минути од дербито во вториот период. Резултатот 15-15. Гостите ја задржаа предноста од 8 поени што ја создадоа во првиот период. Најефикасен на надпреварот до сега Петровски со 13, МЗТ Скопје постигна 6 тројки, во тимот на Работнички Симич има 12 поени. По вообичената пауза се враќаме повторно со слика од салата Градски парк.
Гледат и од семафорот, уште 3 минути до почетокот на третиот период. Во првите 20 минути кошаркарите на МЗ Скопје ја користат индиспонираната и анемично игра на актуелниот шампион Веспет Работницки. Имаат водство од 8 поени, 8 поени што ги направија, што ги создадува во првите 10 минути. Меѓутоа мора да се напомене, гостите на овој дуел влегува максимално ангажирано, борбено, нема загубена топка и сето тоа го користат за да го имаат ова водство. Покрај тоа имаат и расположени играчи за игра денеска. Пред се зборувам за младиот Јане Петровски, 13 поени, 3 тројки, првите 8 поени во вториот период се токму негово дело. Значи, повеќе од половината во овој дел од надпреварот успеа тој да ги реализира за својата екипа. Во првиот дел расположен беше Гастарски, постигна 6 поени, Хаджи Василев 7, Далевски и Князев во првиот и во вториот период, некако постојано тие двајца ја задржуваат константната форма од досегашниот тек на првенството. 6 тројки за МЗ Скопје, додека во тимот на Преспет Работнички, кој започна катастрофално лошо, имаше 5 поени само за 5 минути, некако со влегувањето на Маријан Гюров успеа шпедитерите и да се трнат од она летаргија што ги имаше запатено во почетниот дел од надпреварот. Реализира домашните 30 поени по 15 во двата дела, но во секој случај само Сими стигна до бројката од 12 поени, во главном користејќи ја својата предност во височина во рекетот на противникот. Една тројка за Феџбет Работнички, тоа е еден слаб учинок, знајќи дека оваа екипа важи пред се за исклучително шутерска, кога може би само Станковиќ единствениот што не се решава дупати удар за 3 поени. Димитровски, Гюров, Симич, Тасовски, Самарджиев, петорката за Феџбет Работнички, Петровски, Князев, Талевски, Караджовски и Хаджи Василев за гостите. Стартот на вториот дел за мажата Скопје на паркетот е Петровски, Князев, Хаджи Василев. Сега нешто и околу 600 гледачи во салата го следат ова дерби, во секој случај скромна посета. Симич обид за 3, нема тројка, но Тасовски се избори за топката. Мицевски покажува поените не важат, лична грешка од Караджовски. Еве го тој момент уште еднаш, мислената грешка направена беше предходно, потоа имаше уште еден чекор на Тасовски. Самарджиев. Влез на Самарджиев, топка за Симич. И изблокиран од Талевски, втор пат на овој надпревар. Продолжува со слабата игра. Недоволно концентрирана Симич, затоа Петровски расположен. Четврта негова тројка, 16-ти поет. Седма тројка за МЗ Скопје. Асистираше овој пат Хаджи Василев. Така е, грешките се казнуваат. Уште една стега Тасовски недоволно внимателен, за среќа Симич исправи. Нова топка за Симич. 14-ти поет за Симич. Дванаесет поени предност во два наврати, беше највисокото водство за МЗ Скопје. Остана Караджовски сам, затоа и ја погоди ова тројка, осма за МЗ Скопје. 44-32, трет пат плюс 12. Самарджиев, Симич,
Нов побед за 3, ова е втора тројка за Пешкот работнички. Симич 17 и поен. Петровски. Може би ова е негово прво промашување. Димитровски оди во контра. Казак Юров. Талевски остана на Димитровски. Пинязев е крај Юров. Помалку и на сила, не успе Гюров од оваа позиција да погоди. Караджовски до Талевски. Караджовски влез. Тоа ќе важи или са грешко од Татовски. Без желба, без доволна концентрација во играта во одбрана. Караджовски, ова беше негов прв кош на средбата. Блесна пред година и пол, токму во дуелите со Першпет Работнички. Таа сезона може би одигра и најдобро, некако потоа еден пат во неговата игра. 47-35, нови 12 плюс. Четврти пат. Од 12 поени за МЗТ Скопје. Самарджев. Ова беше на сила, но изблокиран ударот на Гюров. Талевски, познат по својата борбена и максимално ангажирана игра. Трета негова блокада. Еден на друг се лутат кошаркарите на Першпет Работнички, но треба да сватат дека само со заедничка игра може да стигна до победа. Грешка во чекори. Без бор, Талевски ја прифаќа ова одлука на Златевски. Еве уште еднаш блокадата на Талевски, во секој случај ги нема неговите поени на вообичаеното ниво во напад, но затоа во одбраната максимално ангажира. Самарджиев. Симич. Обид за 3 сега на Гюров и тој погодува тројка, трета за Першпет Работнички. 9 поен за Гюров. Петровски, Димитровски задосни. Затоа мораше подоа да прави лична грешка. Прва за него. Навивачите на МЗТ Скопје во овој дел од надпреварот. Како и од она што се случува на теренот. Јазев. Хаджи Василев. Караджовски. Отиде премногу напред Хаджи Василев. И сега погреши. Бара Давидков, тому побрзо доди оваа топка. Самарджиев. Юров. Самарджиев. Димитровски надвор за 3. Самарджиев со Симич, 2-2. Гюров остана сам за 3, много префрли кошо, таму Симич мора да бие брзо. Не успеа да погоди. Затоа МЗТ Скопје ево нова шанса да го зголеми водството. Кинјазев, Талевски бие за 3. Нема кош. Димитровски, лична грешка од Кинјазев. Тактички капитенот на МЗТ Скопје направи прекршок. 5,5 минути до крајот на третиот период. Станковиќ ќе се враќа во игра на местото на Гюров, најверојатно. Или пак Симич оди на купата. Јасно му и на Давидков дека не може со два високи играчи, со 20 центри, да игра против пониската постава на МЗТ Скопје. Може би Гюров во една таква улога. Во рекетот и по-добро би се снаоѓал. Сега Хаджи Василев против Станковиќ. Гюров бие за 3, нема кош. Претера може би со ови удари Маријан Гюров. Веќе минута и 15 на 16 секунди, резултатот не променет. Лична грешка од Самарджиев. Сега Давидков со реакција кон Гюров. Зони е избрзани удари. Топка од страна.
Petrovski se oslobodi. Karadžovski. Knjazev ostana sam za tri, pogodila trojka. Нема да пропусти да казни капитенот, 9-та тројка за МЗТ Скопје и повторно е се исто плюс 12 разлика за МЗТ Скопје. Тасовски не успева да погоди, Давидков бара тајм-аут. Калевски до Князев. Още 5 секунди за нападот на МЗТ Скопје. Качи Василев. Ова топ отиде кон Калевски. Измина 24 секунди за нападот. Давидков тоа го покажува. Еви сега реакција од записничката маса. Не остварија кошаркарите на Феш Петр Ботнички посет на ова топка. И сега е на минута одмор за Јорданчо Давидков. Премија што го менува животот. Лото 7 од 37 за сонувачи и оптимисти. Јас сум Слава Анастасов, собственик на Златен клас. Мајстор фурнажија веќе 32 години. Во последно време мајстор сум и за наше бинго. Со душа ја чекам мајсторката на наше бинго. Мајсторите играат мајсторка. Мина тајм-аутот на Феч Петр Ботнички. Меѓу гледачите во централната ложа и Данијел Димевски, новиот председател на Кошаркарската федерација на Македонија и постојано беше присутен на дуелите на Работнички, а некаде над клупата, над Работнички во ложата и Стери Андоновски, сегашниот технички директор на Олимпија од Лариса, до Лани, тренер на нашиот шампион во контра кошаркарите на МЗТ Скопје. Лошо додавање беше во Талески кон Кажи Василев. И ова е можност дали конечно металците ќе одат повеќе од плюс 12. Кажи Василев бие за 3. Нема тројка, Димитровски ја собра оваа топка. И таму Талески би се рекло во својот стил како што знае да игра во одбрана. Тасовски, Самарджиев остана сам. Тројка за Самарджиев. Четвртата за Петро Трабонечки. Прв негов кош во 27-та минута на превар. Караджовски бие за 3, не погодува, но Петровски ја прифати оваа топка и изгреши сега. Дали таму на повреда се жали, еден кошаркар на Феш Петр Ботнички, Маријан Гјуров. Лична грешка од Хаджи Василев во рекетот на Работнички од на Маријан Гјуров, додека ние гледаме ова повторена слика. Таму физиотерапеутот на домашните, Борче Груевски, веќе му помогна. Гјуров отиде на клупата, на негово место во игра е Стефанов. Ти му биде укажа на помош, се жали на повреда на скочниот згоб Марија Гјуров, а Тасовски на линијата за слободни фрлања. Еве, прв кош за Тимче Тасовски. Еве го Гјуров со Груевски. Дали ова ќе биде и хендикем плюс за Феч Петр Ботнички? Каде не им оди во играта, па таму еден од поборбените во одбрана се жали на повреда. Хаджи Василев. Караджовски се ослободи од Стефанов. Поентира Караджовски. Пети кош, пети поен за Караджовски. Стефанов. Нема тројка.
многу брзо да завршуваат овие напади на Пешкет работнички. И како што стартират најважните на МЗТ Скопје, ако се остави срцето на теренот, тогаш и резултатот треба да биде евидентен. Караджовски нема кош, но борбено успева само да исфрли топката во секој случај. Заслужени аплаузи за кошаркарите во сини дресови денеска. Максимално ангажирано, борбено. Она да полнуваат оној минус, би се рекло, што го имат за разлика од поголемиот дел во противничкиот табор, каде што се во главном репрезентативците на Македонија. Тасовски не поентираше, но Станковиќ успеа да ја собере оваа топка. Шести поен за Станковиќ. 44-52. Гаштарски во игра. Сега зона 1-3-1 на домаќините, но Князев ја решава таа зона со 10-та тројка на својата екипа. 9-ти негов поен, сите од линијата, зад 6-25. Нема тројка за наспротивната страна, но Тасовски конечно еден добар негов потек, се избори за кош и дополнително слободно фрлање. 1-15 до крајот на третиот период. Димче Тасовски на линијата за слободно. Четврти негов поен. И се го остадуваат они 8 поени претно што ги направија, ми се реку, кошаркарите на МЗТ Скопје во првите 10 минути од надпреварот. Караджовски. Лична грешка од Самарджиев. Четврта за Першпет работнички. Нема бонус. После оваа лична грешка. Димитровскиот иде на клупа, на него место се враќа Гюров. Тајмаут за Петровиќ, за да се организира еден од последните напади во овој период од играта. Годинова Першпет работнички беше нашиот представник во ФИБА Евролигата. Две победи, 10 порази во тоа надпреварување, триумф против Лимбург и ЦСКА во ова сала, додека порази по 2 беа претрпени од Киев, од Уникс, од Капел и од Фенербакше, секако и на гостувањето во Чешка и во Бугарија заврши работнички. На последната позиција во првата група, со избиланс, како и тимот од Софија, ЦСКА, но поради подобриот меѓусебен дуел, бугарите беа на шестата позиција. Инаку лидер во нашето првенство, со максимален учинок, 10 победи од 10 надпревари, тимот на Бадар осигурување. Фершпет работнички на втората позиција, МЗТ на третата. Помалку од една минута до крајот на третиот период. Князев до него е Стефанов. Талевски остана со Самарджиев во рекето. Треба ова МЗТ да го искористат, но сега направија промена кошаркарите на Першпет работнички со неколку блокади. Караджовски, уште 3 секунди за напад. Лична грешка од Маријан Гюров, четврта. Четврта лична за Гюров. Ќе биде тоа две слободни фрлања за Димитар Караджовски, веќе споменав, 20 години има, до сега 5 поени. Погледаме Петровиќ, во секој случај успева да ја мотивира оваа екипа. Шести поен за Караджовски. 56, 46, плюс 10. 30 секунди до крајот. Има време и за напад на МЗТ Скопје.
Самарджиев вара слободен со играч. Тасовски е тој што се слободи прв. Ново ја враќа топката, многу лошо до Гюров. Напад за МЗ Скопје, поглед на Князев кон семафорот, затоа ќе оди до крај овој напад на МЗ Скопје. Згора на Сејке го имаат првиот во следниот период, за момент Самарджиев пресече. Остануваат уште 3 секунди до крајот. Ја добиваат кошаркарите на МЗ Скопје оваа четвртина. Едино ако не се случи чудо, по ова додавање доди топката директно во раците на некој противнички кошаркар. Князев, Дохаджи Василев, некако исфрли за 3, но крај на третиот период кој го добиваат гостинските кошаркари со 16 спрема 17 или 40 17 спрема 18 47, 56 во секој на нивната колективна игра, борбена, ангажирана, сето оно што недостасува на спротивната страна, каде што веќе споменав на големиот дел репрезентативци се обидуваат со соло акции да ги завршуваат нападите на својата екипа. Го очекуваме почетокот на последниот период. А првиот напад за тимот на МЗ Скопје. Каражовски, Князев, Качи Василев, Талевски и Гаштарски. И наспрема Стефанов, Гюров, Самарджиев, Станкович и Тасовски. Качи Василев постигна 9 поени на почеток, 7 поени на почеток, ова беше негов 9. 11. Гюров до Станкович, но таму Гаштарски ја прифатила топка. Може да биде задоволен Петровиќ од учинокот на својата екипа. Перспет работнички во едно катастрофално издание за 30 минути и 47 поени. Талевски. Хаджи Василев. Талевски, фолиран од Тасовски. Стигна да ја направи само четвртата лична грешка за да се попречи противникот. Да нема лесен кош. Гюров оди на клупата, на негово место Симич. Во салата во градски парк 33 победи на Першлет Работнички и 8 на МЗ Скопје. И овие 60-47 во 31-та минута се највисоки 13 поени предност за МЗ Скопје на надпреварот. Тасовски до Симичов е против Талевски. Симич е најефикасниот во својата екипа. Нема кош. Станкович офанзивен скок. Лична грешка од Гаштарски, втора. Димитровски ќе се враќа во игра на местото на Тасовски. Промашување на Станкович, трет пат од оваа позиција.
И не успя и във второто свободно фрлање. Гастарски. Едноставно кога оди оди се. 8 поен за Димче Гастарски. 62-47. Највисоки се овие 15 поени предност. Самарджиев од голема далечина. Погодува тројка. Пета за Фершмет Работнички. Втора за Самарджиев. Талевски докажи Василев. Караджовски. Во секој случај минатата година во овој период од годината МЗТ Скопје забележа една висока, најубедлива победа против Фершмет Работнички од 21 поен, 91-70. По тој триумф беше сменет Марин Докузовски од тренерската позиција на Фершмет Работнички. А сега немишната игра и немогта на домашните продолжува поен и на Гаштарски има печаток, а тука имаше и лична грешка, но досудена е само досуден тајмаут на Давидков, кога би можел тој да влезе да им помогне на неговите кошаркари, може би било најдобро во една ваква ситуација. Инаку во досегашниот текот над преварот, кошаркарите на Фершмет Работнички нема ниту едно водство. Се почна со на тројка на Књазев на почетокот на средбата. 3-0, 3-2, па потоа уште една тројка и металците имат едно константно, постојано водство на 7 минути и 15 секунди до крајот на надпреварот. Највисокото беше 15 поени во 32-та минута. Топка за Станковиќ ја реализират предноста во височина. Кошаркарите на Фершмет Работнички во рекет од 52-64. Најдобрата петорка на Фершмет Работнички во игра. Књазев остана сам за три, нема тројка. Пет репрезентативци. Симич. Немаше грешка во чекори. Симич играше последен со топката. Не знам зашто протестира сега во оваа ситуација. Хаджи Василев, Караджовски. Излезе да покрие, затоа Хаджи Василев остана сам и погодува тројка 11-та за МЗТ Скопје. Повторно плюс 15. Втора тројка за Хаджи Василев. 12 поени за него. Сега Самарджиев врати. Три тројки за Горан Самарджиев. Уште 6 минути до крајот. Василев. Гаштарски погледнува кон семафорот, уште 3 секунди за напад. Нема тројка. Сими само дофрли до Димитровски. Симич нема 3. И сега Гаштарски во контра. Пресече Тасовски. Конечно, можеме да кажеме нешто малку попозртувана игра на кошаркарите на Фершмет Работнички, но ако го мериме тоа во бројки, би се рекло 2-3, во односно ни е 10 на спротивната страна. Од игра излегува Станковиќ, како и да не му е до кошарка денеска. Во игра се враќа Гюров. Караджовски, Гаштарски, Књазев. Капитенски ја води својата екипа.
Гњазев играше последен. Пет 14 до крајот. Самарџев не се реши да бие. Гјуров. Самарџев. Гњазев прави лична грешка. Поета лична грешка на двете страни за 5 минути. Ова е втора во тимот на Мрзко Скопје. Трета за Гњазев. Помазата Скопје, Хаджи Василев има 3, Гњазев исто толку и Караджовски. Значи нема нито еден играч загрозен. Спротивната страна, Тасовски и Гјуров со по 4 лични грешки. Самарџев, 10 поен. И 57 поен, 10 разлика на точно 5 минути до крајот. 11 поени за Горан Самарџев. Караджовски. Се создаде простор по блокадата од Кажи Василев. Кош за Караджовски. Осми негов поен, сите во второто полувреме. 12 позитива за МЗ Скопје. Во последниот период постојано одржуваат разликата повеќе од 10 гостите. Самарџев единствен расположен во овој дел. 14 и негов поен, 7 тројка за Печкот Работнички. Минус 9 има шампионот. Што покажува Златевски, лична грешка од Гјуров, 5-та, за него над преворот е завршен. Маријан Гјуров, 9 поени. Гаштарски е заборави топката, тргна кон кошот и измина времето за напад, измина 24 секунди, овој кош не важи. Симич. Станковиќ се врати во игра на местото на Гјуров. Лична грешка од Хаджи Василев и за него четврта сега. Станковиќ се реши да бие веднаш на големо промашување. Петровски на топката до Хаджи Василев. Не треба да погоди, Симич ја прифати. Обид за три на Тони Симич, нема тројка. Станковиќ до Димитровски. Тој остана без поени на оваа средба. Станковиќ, 10 и негов поен. 62-69. Одам на Фешвет Работнички не беше во негативот 7 поени. Yeah.
гледат уште 2 минути 33 секунди до крајот. Делодон е 8 победи на тимот на МЗТ Скопје во градски парк, секако се триумфите 61-78, може би највисокиот против Фреш Петр Ботнички на овој терен 96-97 година, потоа во она продолжение 97-98, 82-85, во сезоната 98-99, дури 2 триумфа. Еден исто така висок, 51-66, а последната победа имат пред речи си 5 години, 52-56 триумф на МЗТ Скопје против Фреш Петр Ботнички во оваа сала. Топка кон Талевски, но не ја прифати. На една секунда до крајот на нападот биеше Талевски. Сега во акција домашните, влегуваме во последните 2 минути. Димитровски го немаше никаде, промашува. Тасовски се избори за момент само за оваа топка. Бара Князев од Петровски побрзо да се префрли топката на противничката половина. И секако кога е топката кај него е најсигурно. 1.48 до крајот. Хаджи Василев. Симич до него. Хаджи Василев бие за 2. Не погодува. Станковиќ ќе прифати топката. Самарджиев во контра. Димитровски не се решава повторно да бие. Симич за 3. Нема тројка. И сите кошаркари на Фреш Петр Ботнички, надвор од линијата 6.25, 1.20 до крајот, последни 80 секунди, нема услови ниту пак за лична грешка да се прави. Само ќе се даде шанса за подолго да траат нападите на противникот. Петровски се решава да бие за 3, не успева да ја запечати судбината на противникот. 1 минута 4 секунди до крајот, лична грешка од Князев над Димитровски, тактичко би се рекло, бидејќи ќе нема слободни фрлања. Една минута, една секунда до крајот. И Давидков, дали го користи и третиот тајмаут, не забележав. Во секој случај, го користи третото право за тајмаут, а Јане Петровски не успеа да ја запечати судбината на шампионот на овој дуел. Пред малку споменав, последен триумф Металците има пред 5 првенства во оваа сала. Ова секој случај една победа против големиот градски ривал ќе биде секако мотив повеќе за да се продолжи со подобри игри, борбеност. Оно што ги краси овие кошаркари во сини дресови беше присутна денеска максимално. Може би пред се благодарение на тоа, секако и на ударот од зад 3, каде има 11 тројки, имат водство од 7 поени во последните 60 секунди од овој дерби на Трилат. Самарджиев бие за 3, погодува тројка. Само тој може да направи нешто понеизвестна завршница. 65-69. Остана Талевски сам, кошот ќе важи и мисля грешка Станковиќ. Талевски 10-ти поен, 71, Срчан Станковиќ, трета лична грешка. И сега со се ма разбирливо на 48 секунди до крајот, голема радост кај навивачите на МЗТ Скопје. 72-65, повторно 7 поени. Самарджиев се зависи од него, лична грешка од Талевски. И сега таму зад кошот на МЗТ Скопје под семафорот. Дали започнуваат и навивачите на МЗТ Скопје, на Фреш Петр Ботнички. Сега и тие да делат правда, морат да реагират и
органите за безбедност во една ваква ситуација. А на паркетот Самарджиев реализира 18-ти поен. Во нормални услови тука би требало да биде играта прекината. Независно сепак ова се случува во сала, судиите би требале да го прекинат овој дуел. Барем додека не се смири атмосферата на трибините. Самарджиев направи лична грешка откако ги реализираше двете слободни фроња. Може би најдоброто нешто го прави сега Александар Петрович, барајки тајмаут. Малку и да се смири она што се случува на трибините. 39 секунди и 8 десетинки до крајот. И сега запалена и некоја димна бомба. Она му кај навивачите на Фершмет работнички. Бол на паркетот, играта продолжува. Топка од страна за МЗТ Скопје кон Князев. Петровски, Князев остана, но ние точиња од записничката маса. И дали сега таму, нема веќе услови за игра. Князев го исклучи семафорот, времето течеше. Да видиме сега што ќе се решат да направат судиите Златевски во договор со делегатот Макревски. Значи, откако беше во оној дуел со кошаркарите на Фершмет работнички, Князев случајно ги удри оние кабли кои што го поврзуваат семафорот со она апаратура што е на записничката маса. На семафорот стои 22 секунди и 6 десетинки, меѓутоа времето беше запрено, играта беше запрена претходно. И сега избришено комплет времето, 29 секунди до крајот на надпреварот. Се врши и последна корекција, сега 29 и 6, тоа е од оној последен договор. 21 секунда за нападот на МЗТ Скопје. Бара Петрович и нов напад. Во секој случај го добија кошаркарите на МЗТ Скопје. Станковиќ, лична грешка над Слободанчо Хаджи Василев. Две слободни фрлања. Двете екипи се веќе надвор од бонусот. И сега, за да биде се помирно што би се рекло, органите за безбедност ја празна трибината каде што се навивачите на МЗТ Скопје на оној спореден влез. Кажи Василев, еднаш прецизен, 13-ти негов поен, 73-ти за МЗТ Скопје. Самарджиев, би требало само на него да внимават кошаркарите на МЗТ Скопје. Тасовски оби за 3, погодува тројка и тој 9-та тројка за Фершмет работнички, 70-73. Князев до Петровски, 12 секунди до крајот. Караджовски не се реши да додаде до Кажи Василев, лична над него. 7 секунди, 7 десетенки, се е сега во рацете на Димитар Караджовски. До сега 8 поени, еднаш прецизен, еднаш промаше линијата за слободни фрлања. Сигурно раката на Караджовски, 9 и негов поен, плюс 4 за МЗТ Скопје. И 10-ти поен за Караджовски, 75-70, и сега пресинг очекувано и на МЗТ Скопје, за да не се дозволи лесен шут. Стефанов бие, нема кош, МЗТ Скопје забележува победа, 75-70,
сосема заслужен триумф во дербито на 11-тото коло од првенството кошаркарите на МЗ Скопје триумфира. Ова е нивна осма победа во првенството, меѓутоа девета на жешкиот терен на противникот, но она што е уште позначајно, по пауза од 5 години конечно металците слава триумф во славата во градски парк. И она што е уште позначено за овој надпревар, тимот на Ферспет Работнички немаше ниту едно водство во овој дуел. 23-19, последната четвртина, само колку за утеха дека еден дел од надпреварот домашните кошаркари успеале да го добијат во своја корист. Конечни 70-75. Не треба да се пофали никој од тимот на МЗ Скопје поединечно, бидејќи оваа победа е сосема заслужена на комплетната екипа. Почитувани гледачи, со овие кадри го завршуваме директниот пренос од салата во градски парк. Пријатно.